Почитувани пријатели, продолжува председателската кампања. Денеска сме во Оризари заедно со доктор Лазо Митев, председател на Советот. Како ни поминува акцијата, докторе? Денеска беше одлично. Оризари е, знаете, традиционално место во кое што 30 години добива поддршка ВМРО-ДПМН. Еве и денеска ви убедуваме, во секој дом поминавме и сите беа расположени дека на овие избори, во оваа кампања ВМРО повторно ќе победи и верувајте дека уште еднаш ќе докажеме и време е во Македонија да дојде жена за председател на државата, тоа е Гордана Синјановска-Давкова. Па преку глава е веќе од председател кој што наутро има еден став, вечерта има друг став кој што и служи само на политички елити. Конечно е потребно да имаме председател и држава која што ќе биде улога и која што ќе му служи на народ. Да ја направиме Македонија повторно горда. Апсолутно, Македонија повторно горда. Само морам да кажам едно, ги подсетивме денеска граѓаните на Оризари дека секој глас даден за СДСМ да знаат дека е даден оние кои што нема да излезат на гласање, оние кои што ќе дадат гласот за СДСМ, апсолутно дават поддршка на ДУИ и дават поддршка на Али Ахмети и на Артан Груби. Затоа уште еднаш луѓето и оние кои што се револтирани, време е да искочат и да дадат поддршка за овие избори за Гордана Синјановска-Давкова. Силна порака од Оризари. Ви благодарам. Поздрав. За број 2. Број 2. Гордана Синјановска-Давкова за председател, реден број 2. Македонија повторно горда. Повторно горда. Гордана за председател. Избери број 2.